Да не се префрла целата вина за ширењето на коронавирусот само кај граѓаните. Оти олабавени се и надлежните, сметаа здравствените работници. Ако на почетокот на пандемијата тетовските власти постојано бараа и предложуваа мерки, последниот период кога состојбата и тоа како е алармантна во Полошко, ги нема никаде. Прво треба надлежните да се свеснат, оти ако тие се опуштени, и народот ќе биде. Сите би треба да се ангажираат, не само градоначелниците, и пратениците. Сите, апсолутно сите, да сватат дека ова озбилна состојба и дека нема шал. И да не чекае дома да му се деси нешто у фамилија, па да речи да, е вистина било дека се умира од овој вирус. Месецов Тетово е со речиси секојдневно двоцифрени бројки на новозаразени. Со тоа расте бројот и на лица во изолација, близу 600. Полицијата контролира, но мерките не се почитуваат целосно. Пациенти шетаат позитивни, се прекршува мерката за изолација, за неносење заштитни маски пак, досега се казнети и илјадници лица. И денеска побаравме одговори од локалните власти дали и што прават околу состојбата со вирусот во Тетово, но не добивме. Медиумите остануваат непожелни, а пример за тоа е и последниот кризен штаб кој се одржа минатата недела после повеќе од 2 месеца, а разбравме од социјалните мрежи.